Фатени живи на дело, купуваат две машини за перење за 25.500 евра, цели 10.000 повеќе од пазарната вредност на двете машини. Откако скандалот го објавивме, Александар Наумовски, градоначалникот на Ѓорче Петров од СДСМ, во паника порачува дека, внимавајте, градинката, која што всушност ја прави таа набавка и е потписник на договорот, сега немала пари, а договорот ќе се раскинел. А тој немал никаква врска со тоа. Внимавајте, градоначалникот немал никаква врска со тоа. Почитувани, фатени се на дело. Ова е договор по спроведена постапка. Како е можно за тендер вреден, според Ѓорче Петров, 25.500 евра, за само две машини за перење, да нема други заинтересирани фирми? Во услови на рецесија, во услови на криза, во услови на економски стоп кадар, нема заинтересирани фирми за набавка која што според документите овозможува разлика во цена од цели 10.000 евра за набавка на две машини за перење. Дотолку, оваа набавка била неатрактивна затоа што за неа се појавила само една фирма, според зборовите на градоначалникот Наумовски. Според Централниот регистар, но и според податоци во Управата за јавни приходи, фирма со основна дејност транспорт. Ова се тие извадоци од документите од Централен регистар и документи од УJП, вели Дон Холдинг ДОЛ Скопје, добитникот на тендерот, кој што вели претежна дејност товарен патен транспорт, правна форма ДОЛ, големина мал. Ова е преглед на даночен обврзник, друштво со ограничена одговорност на едно лице, дејност товарен патен транспорт. Место со адреса Скопје, Ѓорче Петров. Фирма со седиште во Ѓорче Петров е единствена на тендер со целосна документација за набавка на две машини за перење во вредност од 25.500 евра. Но ова е и фирма која што е добро позната и на Александар Наумовски, градоначалникот на Ѓорче Петров, и на директорката на градинката Росица, која што го прави тендерот, го потпишува договорот. Само во април и во мај годинава, само во април и во мај, имаат потпишано четири договори. Еве ги тука, еве ги и на видеобимот зад мене. Четири тендери за два месеци, вкупно тешки над 180.000 евра. Четири договори на фирмата Дон Холдинг од Ѓорче Петров, два со Александар Наумовски, градоначалникот на Ѓорче Петров, два со градинката, водена од директорка кадар на Александар Наумовски од СДСМ. Истата фирма, според Наумовски, истата фирма од Ѓорче Петров може да поставува урбана опрема, може да одржува столарија, да врши браварски услуги, да лепи плочки и може да набавува електрична опрема, две машини за перење, две за 25.500 евра. И да нема друга фирма заинтересирана за тој тендер. Прашање на кое што Наумовски мора да одговори е дали зад овие тендери стои чист бизнис интерес и врски, партиска врска или можеби стојат и некои други семејни врски. Не е ни чудо што Александар Наумовски пишува панични соопштенија по обелоденувањето на скандалот. Самиот факт што е спроведена тендерска постапка со само една понуда со нереална висока цена, фактот што е потпишан договор, фактот што сега по објавување на скандалот се најавува дека немало да се реализира набавката, фактот што сега наводно одеднаш по сè градинката немала пари за набавка е случај за истражните органи. Набавката, потпишаниот договор во Ѓорче Петров, реакцијата на Александар Наумовски покажуваат само едно, дека СДСМ е најлошото што може да се случи во вашата и во секоја општина во Македонија.